Почитувани, откако зимата речиси помина, а домаќинствата си обезбедија начин на грејење во септември, му текна на Социјалдемократскиот сојуз на дрзок и безидеен начин да врши подкуп на гласови токму во предизборниот период. Субвенции за инвертори со цел продолжување на политичката кариера на Заев, Макрадули и Шилегов. Борбата на владата со загадувањето ќе била преку 100% субвенционирање на граѓаните за набавка на инвертор во вредност од 1000 евра. Всушност, ова е и првата лага, ако ја погледнеме пазарната цена на инвертор клими, која се движи од 660 до 2500 евра. Милиони народни пари ќе потрошат во предизборно едноумие, преку избрзани програми, подготвени без учество на стручни лица, без примена на научно-истражувачки студии, невладини организации, се со цел да се обидат да опстанат и да продолжат со неуспехот во борбата за намалување на загадувањето, арамилукот, рекетот и уцените. Инверторите, почитувани, ќе трошат струја од рек Битола и Осломеј, кои се, знаеме, најголеми загадувачи, а сметката за струја ќе се зголеми за најмалку од 4500 до 6000 денари. Исто така, можат да се затоплуваат само отворени простории при екстремни температури, плюс семејствата ќе имаат дополнителни трошоци за вградување на системот, но понатаму и за одржување на истиот. Граѓаните ќе треба да ги предадат старите печки на дрва, една или повеќе, во кои може би инвестирале и многу повеќе отколку што вреди инверторот. Колку сте сигурни дека за неколку години нема повторно да се вратат на стариот систем на грејење? Велите ќе вршите контрола дали инверторот наменски се користи во период од 2 години. Овој период е многу краток ако се земе во предвид дека контролата треба да се врши само во зимскиот период. Каде ќе заврши отпадот од старото железо од печките? Колку ќе бидат сигурни граѓаните дека ќе ги повратат вложените средства? Зошто сред сезона на грејење се објавува јавниот повик токму пред предвремените избори? Колку ќе се намали загадувањето кога повикот важи за цело Скопје, ако се земе во предвид дека има огромни разлики помеѓу квалитетот на воздухот кои го дишат граѓаните кои што живеат во Лисиче и граѓаните кои што живеат во околните места од Скопје? ВМРО-ДПМН бара да се сторнираат сите избрзани програми кои ги правевте за 2 дена, да ја повикате стручната и експертската јавност, да ги повикате невладините организации и милионите евра да се вложат во мерка која ќе даде вистински ефект во борбата против загаден воздух. Веднаш по формирањето на новата влада, ВМРО-ДПМН ќе овозможи преку ефективно ефикасна мерка граѓаните да добијат пристап до вистински еколошки, одржлив, функционален и економичен ресурс. На 12 април ќе заврши времето на подкуп и времето на лаги. Ви благодарам.